Денеска се собравме на оваа површина, која што е лоцирана на улица Братство Единство, број 40, по повод свечено отварање на просторот за игра и релаксација. Минатата недела, во соработка со Младински совет од Струмица, како организација на жени, а со огромна поддршка од јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец од Струмица, успешно спроведовме една акција во која што ја, значи, ја обработивме површината, извршивме рамнење, посадивме цвеќиња од собраните стари гуми, како и палети, значи, извршивме оплеменување, декорација на самиот простор. Еден дел од старите гуми, кои што беа офорбени, исфарбани, ги пренаменивме како декоративни саксии во кои што се посадија цвеќиња, а другиот дел стари гуми и палети, веќе исфарбани, се искористија како простор за мало детско каче. А покрај тоа беа поставени, се поставија и маси и клупи, кои што беа изработени во минатото, и целата таа акција ја завршивме со сеење на трева. Јавно сакам да се заблагодарам до учениците од дрвопреработувачката насока при Средното општинско училиште Никола Карев, кои што на наша идеја, без двоумење, под менторство на професорот Никола Узунов, значи, од донесените стари палети ги реупотребија и направија прекрасни маси и клупи, кои што во иднина ќе се постават како на оваа површина, така и на другите мапирани површини. Откако го уредовме просторот, значи, минатата недела, денеска и го извршивме и свеченото отварање на површината за игра и релаксација, токму на улица Братство и Единство. Сите овие акции се во склоп на проектот Зелена граѓанска акција во Струмица. Овој проект е финансиран од страна на УСАИД и Фондација Отворено општество, а е кофинансиран од страна на Општина Струмица, поддржан од Јавно претпријатие за комунални дејности Комуналец од Струмица, Одделение за животна средина при Општина Струмица. Акцијата денеска беше потпомогната исто така и од АД Грозд Струмица. И партнери во овој проект ни се Младински совет од Струмица како организација на жени. Проектот се спроведува преку програмата на проект на УСАИД за граѓанско општество. Продолжуваме и понатаму во наредниот временски период со озеленување на нови јавни површини, како и приспособување и уредување на површини како пред стамбени згради, така и во рурални средини.